уредување на крајбрежјето на Дојран, подобрување на условите за децата од предучилишна возраст и формирање на локално туристичко биро. Ова се најиновативните проекти кои денеска беа наградени од југоисточниот, вардарскиот и североисточниот плански регион. Целта на ваквите манифестации се центрите за рамномерен регионален развој, да создаваат иновативни решенија и на тој начин да ја подигнат конкурентноста на регионите и државата, истакна вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски. Секој од осумте регионални центри на планските региони аплицираа со два проекти, а три најиновативни проекти ќе добијат награди во вид на финансиска подршка, која што е обезбедена заеднички од буџетот на Министерството за локална самоуправа, Германското друштво за меѓународна соработка и Швајцарската агенција за соработка и развој. Владата на Република Македонија е силно посветена на рамномерниот регионален развој и би сакал само да подсетам дека оваа година за 107 проекти усвоени од Советот за рамномерен регионален развој, распределени се вкупно средства од околу 2,2 милиони евра, а заедно со проектите кои се реализирани во предходниот период, вкупниот буџет за оваа програма надминува износ од 10 милиони евра. Покрај идејата и знаењето, средствата се најважен услов за реализација на добри проекти и токму затоа се инсистира на иновативност, истакна министерот за локална самоуправа Лирим Шабани. Покрај буџетската поддршка, нашата намера е проектите за регионален развој, главната финансиска поддршка да ја добијат од ИПА фондовите на Европската Унија. Со зајакнување на центрите, практично се зголебува и абсорбционната моќ на државата за максимално користење на средствата од Унијата и од други меѓународни фондови. Поддршката на владата кон рамномерниот регионален развој продолжува и наредната година, а за оваа програма се планирани двојно повеќе буџетски средства во однос на 2015 година, односно 5 милиони евра.